Односите меѓу Македонија и Бугарија биле обработувани од страна на три лица за кои Бугарија покрена истрага дека се руски шпиони. Двајца од нив се вработени во Државната агенција за национална безбедност на Бугарија и едно во Министерство, за кое засега се знае дека не е МВР. Потврда за наводите кои вчера ги изнесе бугарскиот премиер Кирил Петков, дека цел на откриените руски агенти биле и бугарско-македонските односи, потврди денеска шефицата на специализираното обвинителство на Бугарија, Валентина Магјарова. Действително во вчерашниот ден, представители на специализирана прокуратура, имам предвид следователи од следствениот дел, извршиха действие по разследването в Државна агенция национална сигурност. Касае се за случаи, както вие се много наричате шпионство, шпионаж. Случаят е разкрит вследствие на активната работа именно на Държавна агенция национална сигурност. Сами разбирате, това е престъпление по глава първа, престъпление против републиката. По принцип тези разследвания се извършват изключително конфиденциално, по принцип са секретни. Истрагата има докази дека трите лица оперирали и по односите на Бугарија со Северна Македонија. Обвинителката призна дека е можно сумничените да имаат врска со некоја од постарите шпионски групи кои биле откриени во Бугарија. Обвинителството дознава дека потенцијалните шпиони информациите не ги споделувале на лични средби, туку преку технички средства. Прв веста ја објави бугарскиот премиер Кирил Петков, кој изјави дека руски агенти во Бугарија работеле против добрите односи меѓу Скопје и Софија. Петков соопшти дека доста голема руска диаспора, сочинета од агенти која се формирала во Бугарија, работат на различни интереси, а еден од фокусите бил да нема европска иднина за Западниот Балкан. Првата реакција за сега од македонска страна е ставот на председателот Стево Пендаровски, кој им верува на бугарските власти и истражители. Не биле дипломати. Не можам да влегувам во детали, бидејќи тоа се разузнавачки информации, што точно работеле надвор од она што го пропишува Виенската конвенција. Меѓутоа, изјавата на Петков не можам воопшто да ја коментирам, затоа што се базира на сознани информации од бугарските институции и бугарските служби. Меѓутоа, бидејќи се работи за актуелен бугарски премиер, треба да му се верува. Владата на нашата земја пак очекува случаја да го расветлат бугарските истражители, додека Агенцијата за разузнавање на македонска страна нема јавна објава дали ова или друга група шпиони действувале и од оваа страна на границата. Ова е втор ваков скандал за еден месец во Бугарија. На 2 март, бугарското контраразузнавање откри резервен генерал кој шпионирал за Кремљ. Како одговор, бугарските власти протераа двајца руски дипломати.